За сите љубители на пишаниот збор, во Битола, во фоајето на Центарот за култура, започна пролетниот саем на книга. Така и овој пат битолчани имаат ретка прилика, како што истакна организаторите издавачката Куќа Матица, да имаат уште едно незаборавно дружење со книгите. На посетителите им се понудени голем број на наслови и околу 250 наслови од македонски автори по промотивни цени. Идејата е да се проширува македонскиот збор, да се навикне домашната публика да чита книги на македонски јазик. Покрај македонските автори тука можат да се сретнат и други странски автори кои ова издавачка куќа ги има преведено на македонски јазик од различни жанрови по многу пристапни цени. Овој сајм ја промовира културата на читање со различни теми од сите области. Сајмот на книгата обезбедува најголема концентрација на дела од домашни и странски автори, современи и класични литературни дела, стручна, научна и белетристичка литература, учебници и училишни прирачници, енциклопедии и дела од областа на културата и уметноста. Со сајмите за книги се креира навика за читање кај домашната публика. Читателите разбираат што е добра литература и со задоволство патуваат со книги, подаруваат книги и разговараат за тоа што е ново во нашата, но и во светската книжевна сцена. Сајмите за книги придонесуваат читателите да го препознаат како катче во кое го минуваат времето посветено на книгите и пишаниот збор. Од Матица нагласуваат дека и понатаму ќе продолжат со планот за промоција пред се на домашна литература, промоција на македонскиот збор, темелните вредности на едно современо општество и развој и промоција на млади автори кои ќе ги освојуваат светските книжевни височини.